Злетовска клисура или клисура на Злетовска река е клисура во Осоговијата, во североисточна Македонија. Го зафаќа делот од долината на Злетовска река од селото Дренак до село Злетово во должина од 20 км. Во почетниот дел е всечена со гнајсеви, микашисти и шкрилци, а страните и се високи меѓу 300 и 400 метри. Низводно од вливот на Емиричка река е всечена со палеовулкански релјеф, односно со отпорни дацитоандезитски и игнимбритски карпи. Затоа во овој потек е многу длабока и до 800 метри, со стрмни на одредени места, речиси вертикални карпести страни. На долинските страни се образувани бројни сипари, настанати со механичко распаѓање на вулканските карпи. Кај селото Јамиште е тектонскиот водопад на Злетовска река, висок 8 метри. Тоа е најголемиот водопад на оваа река, на чие дно има огромен джиновски лонец, длабок околу 3 метри. Мали водопади, високи до 6 метри, имаат и притоките на Злетовска река пред нивниот лив во главната река. Некои водопади се скалесто наредени во вид на слапови. Делот од клисурата кај селото Кнежево е потопен со Злетовската акумулација. Клисурата на Зрновска река. Се работи за клисура која се протега 12 км низ првата половина од течението на Зрновска река во Кочанско, источна Македонија. Сместена е во северниот дел на планината Плачковица и ги одвојува граноците Лисец на исток и Туртел на запад. Должината на клисурата од селото Зрновци до долината на Ломија изнесува 7 км, а понатаму до Ломија има уште 5. Страните на клисурата се високи од 600 до 800 метри. Клисурата е тектонски предиспонирана, многу стрмна, а на некои места во вид на кањонска долина, особено пред вливот на Ломија, длабоко всечена во рифеи камбриумски шкрилци. По тесното долинско дно е карпестото корито на Зрновска река со бројни брзаци и со мали водопади. Водопадите, иако се мали и високи до 6 метри, образувале големи и многу длабоки джиновски лонци или така наречени вирови. Највпечатлив вир е Девичин вир, кој е со пречник од 8 до 10 метри, длабочина до 4 метри, образуван под Девичиниот водопад висок 5 метри. Од Девичин вир до село Зрновци, 5 км низводно, се поминува покрај неколку вакви вирови – Колев вир, Змијарнико, Сулјов вир, всечени во цврсти карпи. На некои места минувањето покрај нив е вистински предизвик. Горниот дел од долината на Зрновска река со долината на Ломија, поради пошуменоста и непристапноста, остава впечаток на целосно недопрена природа.